Неверојатно и ексклузивно, вчерашни новости со најнова епизода, само за стара нова година, 2019 година. Пречекајте ја во кругот на нашата екипа, за да не давате 1850 денари за мени со неограничено пиење и две пирошки. Ние ќе ви понудиме многу повеќе. Не пропуштајте, недела 19:30, канал 5 телевизија, вчерашни новости. Чекор за ците.